Здраво на сите, еве повторно во нашата соба, така наречена студио. Продолжуваме денеска со работата, тука денеска позади камерата го имаме тато. Чекай, пред да продолжиме, првен треба да се вратим уште од почетокот на овој процес. Пред да започне овој процес, оваа соба изгледаше овака. Буквално беше общ хаос и унатре имаше премногу непотребни работи. Имаше преградена мала кујна која ни беше непотребна и ја отстранивме. Денеска од работи што треба ги завршиме се да го наместиме джамот, купивме пејца джам. Треба да се домалтарат некои работи, треба целиот шут да се исфрли, треба да се чистат некои работи да се извадат што се непотребни, како некои стари врати, старото бюро и слично. Така да, да не долго влекувам, останете и гледајте овој видео. Ова е сега тука ќе научам како да направите малтар. Значи за рецептот ви е потребна 3:1 да биде. Што значи тоа? Тоа значи дека треба да ставите 3 мерици песок и едно циментово, во овој случај усие, пошто ние ќе правиме малтар. И имаме готов малтар. Не е битно што се мериците, битно е да бидат 3:1. Дали ќе бидат мистри, лопати, не битно. Битно е дозата да биде таа, 3:1. Значи ова е нешто слично како кафе кога варите. Ставате 3 лажички кафе за 3 филџани, вака ставате 3 мистри и песок. И нема нешто ново, по-различно. Сега ти немаме ни малце песок тука. Ќе ставаме ја повише од 3, пошто не ги помнам догоре. И имаме малце тука некои гранки, што не ќе ни останат од малтарот. Ставаме едно усие. И го вмешаваме тоа цело, да се соединат песокот и усието. И од кога ќе се соединат, додаваме исто од прилика и готов малтар. И после починаме ставаме вода. Не знам кој го интересираше, ама сега официално научивте како да направите малтар. Значи, ако нешто ви треба за дома, пишете ми на Inbox, ќе се договориме нешто. Малтариме, белиме, така треба. Еве до вечерокот да ми помогне сега тука место да вода тоа. Еве, ставиме две отприлика. И сега со лесен покрет на раката, што ви рекол Бацко ми Стефан. Чирок од водата остава. Да, чирок од водата остава. После си имејаме улогите, он станува мајстор за малтар, ја станувам чирок за подам мисли и маомашки. Готовиот производ би требало да изгледа. Вак. Бон апетит! Моментално тука оваа дупка е покриена. Сега тато го среде тоа горниот дел таму. Меѓу време јас ги изчистих прозорите, пошто беа лом направени тука што сме работеле. Да, иначе ќе местиме певеца прозор таму. Го чистивме шутот тука од прилика, следно што ќе биде ќе се вади стариот, тоа старата рамка од прозорот, се мести новата. Оваа дупка. Која дупка? Да, исто ја ви тука што треба да се измалтари околу развонната кутија. Тука ги имаме сигурачите, тука од прилика ќе не биде вака бирото. Але тоа отом потом, тоа е на крај, така да. Следно е да се чисти оваа тука глупостија што се кој старите бироа, врата, некој ковчези, кузне што се ова кути и да, иначе овие. Со ова дедо одел порано у војска, ова биле порано куфери, немало куфери, имаме катанец, а имаме и куќ.
Ако сега да видите Mystery Box Opening, пишете в коментари. И ги имаме сетъп боксът с каоси, къде е кути от целият компютър, така да тие ке бидат некако наредени, дали тук го позадин или нещо ке смислим отом потом. Следен чекоре се вади джамът и да се зациментира тази дупка около развъдната кутия. Тако, добре, и как го се си ги газдал? Слушамо разлик. Айде, маскет. Дали ви трябва нещо? Комши, ке обиде ли студио? Сладно студио ще бе. Озбено студио ке правим това. Ке обиде ли? Кое ке направим да дойдеш да натопим? Така може. Що беше ти казвам? Аха сега му напред. Кое ке е лака? Само напред. Речено ако е сторено. Значи е сега продължуваме с това. Значи сега ке обадим джаут. Ще знаеш ли да трябва да изпършим около прозорът, да видим литературно-културни. Завързваме прозорът. Най-сродно ме възме и процедурата. Поедем санти лайфа от края да кършим всегда, така да. Майстори за разсипуване. Цена уйдност. Дай, трябва ти го да го стесвам това тука. Добре, ке го стесвам, имам те ли да. Добре, да не стек да може. Добре, добре, аз ще ми скачам много. Това ще е във гипс. Това ще ми трябва да се кутим. И е сега отприли кокпирот ни е намесен на прозорът, какво трябва да изгледа. Имаме още някои корекции, трябва да ни биде сантим по-десно, за да биде симетрично. Ама отприли как главният отдел ни е завършен, така да следно ке биде фиксиране и местене на истата рамка и после трябва джамовите да легнат, прозорите трябва да легнат на... Бе в Доград да купам васарвага и пурпена. Пошо васарвагата изгубихме, пропена нямахме, така да сега ке може да наместиме прозорот. Шо не е леко? Като не фърлаш правилно. Така го правим, научим. Айде, твори снимай, ще ти кажа. Отсечно, не така. Е, да видим колко е прецизен майстор от наш. От километър фърва. Значи трябва да се затвори с тази дупка тук. Тук са кавлите, тук са осигурачите. Те го измъзни калдотера, калнашминка.
конечно после откриването дека новата васервагаша купивме не е точна, дека не работи, буквално вака покажува едно, вака покажува друго. Вака покажува точно, вака покажува грешно, дека е. И после тоа со друга васервага конечно дохме до тоа да биде прозорот како што треба. Така да, сега следно е да го пълния со пурпе назад, биде фиксно скрос. Това не е дуго. Дуго. А би сватил надоле? Ето. Мал апдейт, значи подполното е сега со пурпена и сега трябва да затворим ова дупка тук шашно молтар. И накрай трябва само да ги ставим прозорите и тоа е тоа. И е во финалниот производ како изгледа, значи прозорот е наместен, си суши тоа пурпената. Тато го крши одмо прозорот. Значи сега официално имаме прозор, така да одиме на следно.